za neku opšta bolest, treba da se pomisli sepak i na vako fakuten napad na očen pritisok. Tako da često pati i kaj napadite na migrena, na izrazena glavobolka, ne redko treba i da se meri očen pritisok, da ne slučajno može bi ne je migrena, nego u stvari se raboti za glaukom. I evo, da li ima vrska pomeđu visok krven pritisok i visok očen pritisok? Крвниот сочниот притисок апсолутно нема никаква врска. Етиопатогенезата или причината за настанување на крвниот притисок е сосема друга, додека причината за настанување на очниот притисок е сам директно во окото, значи не лежи било каде на друго место во организмот, освен во самото око, така да тоа се две сосема изолирани болести. Доктор Жанина, ви благодарам што и ова утро бевте со нашите гледачи. Ви благодарам и вас.